Добро вечер, почитувани гледачи, браќа и сестри во Христа. Верам дека мојот сигнал допира и до вашите мобилни телефони. Мило ми е што ќе можеме вечерва да се дружиме и пред се да ја проучуваме Библијата. Така да сите вие кои ја следите ова наша вечерашна програма, споделете ова емисија пред да отпочнеме. Еве ќе почекаме неколку секунди пред да се помолиме и да ја отпочнеме со вечерашната тема. Вечерва се одлучив да зборуваме за многу интересна тема, бидејќи актуелна и тоа е дел од нашиот живот. Всушност, постојано сме бомбардирани со информации за нешто што ќе се случува, а тоа е се под капата на новиот светски поредок. Така да, еве поздрав до сите кои полека се вклучувате во ова наша вечерашна емисија. Споделите ја со останатите ваши пријатели. Еве, Емилио, Божи благослов, брате. Со нас е и Гола Вели, така да се надеваме и останатите пријатели и љубители на Библијата, на Свето Писмо, ќе ни се приклучат. Не знам како го поминавте денешниот ден, беше барем во Каваларци многу топло, веќе пролета се чувствува, така да луѓето се повеќе излезени надвор, повеќе насмевка имат луѓето на лицата, бидејќи зимата ете и студеното време позади нас. Како и да е, се наоѓаме во најубавиот месец во годината, а тоа е месец мај. Земјоделието, земјоделците веќе се на своите ниви. Таму во нашиот крај, од каде што јас потекнувам, од Струмичкиот регион, од Колешино, има една поговорка која вели «Во мај немој да се маеш». Значи, во мај треба да се работи, зашто се што ќе се посее во мај, тоа ќе никне и ќе донесе плод за 3, за 6 или за 9 месеци. Но во духовен смисол ние можеме да сееме постојано, почитувани гледачи. Ето и на овој начин, преку овие социјални мрежи, ние го сееме духовното семе. Ние сме должни да сееме. Бог, Божиот Дух е тој кој ќе го потикне тоа зрно во срцата на луѓето да донесе род и покаяние за многу души. Еве ни се приклучи и Спиро, го познам лично од Каладарци, тука е Мустафа, Ацевска Ангелина и сите вие сте добре дојдени во ова наше вечерашно дружење. Па еве време да отпочнеме, јас ќе се помолам. Драги Боже, Ти благодариме за ова прекрасна можност што можеме и вечера се дружиме со ова група на симпатизери, на љубители на Твоето Слово. Те молам да со Духот Свети да ни помогнеш да ова тема што ќе ја слушнеме пред се да донесе род и покаяне за нас, а осведечување за многу луѓе кои се уште не те познават. Хвала Ти за Твојата помош и за Твоето водство во името Исусово. Амин. Добро. Вечерва, почитувани, ќе размислуваме за една тема која често пати се експлоатира и се зборува во јавноста, тоа е новиот светски поредок. Ке видиме од библиска страна што тоа значи нов светски поредок. Откако светот влезе во тој нуклеарен, да го наречеме, период, светот е зафатен со неверојатни промени. Секојдневно, постојано, во светот се случуваат промени. Никогаш порано човештвото не поминувало ни с такви промени, ни с таква брза динамика. Вчера што било, денеска веќе застарено. Порано кога немаше интернет, информациите патуваа со денови, со седмици, со месеци. А сега, што ќе се случи во Каладарци, во Скопје или во Вашингтон, во Мелбурн, за неколку секунди тоа се проширува по целиот свет. Така да, значи денеска ние сме сведоци и на повидок на нов светски поредок, една нова револуција, освојување на материјата и просторот. Значи, ние со брзи чекори одиме напред. И светот се прашува, односно луѓето се прашуваат што не очекува утре. Божи благослов, брате Емилио, еве и тој не се приклучи. Така да, луѓето се уплашени, се прашуваат што не очекува утре. Овие две години кои се веќе зад нас, се случуваат турбуленции. Постојано, секојдневно бефе бомбардирани со разни информации, со застрашување и така натаму. Но да се вратиме сега на идејата за новиот светски поредок. Значи, таа идеја кружи
повеќе години наназад. Ние веќе со големи чекори можем да кажем дека влегуваме со големи чекори во остварување на таа агенда на новиот светски поредок. На телевизија, на интернет, веќе не е срамотно или оние кои тоа го држат конците враци не се срамат да кажат и да зборуваат за некое ново светско уредување. Луѓето како да се уморни и заситени од стилот на сегашниот живот и ете барат нешто ново, некаква промена. Секако, за овима причина, бидејќи постојано слушаме за војни, за глад, за криминал, финансиски спекулации и проневери, и затоа луѓето се сити веќе од таквиот начин на живење и едва и чекат некој да дојде некоја промена. Па нека се вика и нов светски поредок. Очекуваат некоја револуција за нешто подобрување. Дали во идејата на новиот светски поредок стои таа точка дека тие сака да ни го подобрат животот, да бидеме подобри, поздрави, побогати, порелаксирани и да живееме во еден мир. Дали е тоа агендата или мотото на новиот светски поредок? Ајде се вратиме на почетокот на Библијата, ќе видиме дека Исус со своето пророчко око зборува и го видел нашето време. Еве, ќе прочитам неколку текстови од Матеј 13 глава и од Матеј 24 глава, кај што пишува: зашто вистина ви велам дека многу пророци и праведници посакуваа да го видат оно што го гледате вие, а не го видоа, и да го слушнат оно што го слушате вие, а тие не го слушнаа. Така и вие, кога, Исус понатаму продолжува, кога ќе го видите сето тоа, знаете дека е близу на прагот е. Вистина ви велам, ова поколение нема да мине додека не се збидне сето тоа. Небото и земјата ќе поминат, но моите зборови нема да поминат. Почитувани гледачи, браке и сестри, зашто овде Исус зборува? Што е тоа што мнозина во минатото сакале да го видат, да го почувствуват, а ја немале таа прилика? Што е тоа што треба ние да го знаеме, а сме на прагот на остварување? Исус овде зборува за исполнување на пророштвата, поврзани со последното време, а ние живееме токму во тој временски период. Едноставно, ние ги гледаме тие промени со свои очи. Како христијани, ние, тоа да го кажам на почетокот, и вие сите кои не гледате и слушате, не сме како христијани против промените во светот. Еве, например, медицината пред 100 години знаеше нешто, денеска знае многу подобро. Значи, усовремене тоа е, оди со брзи чекори медицината напред. Техниката, науката, еве, пред 50 години, да не одеме толку далеко, пред 10-20 го немаше интернетот. Овој начин на комуникација. Бог рекол дека во последно време знањето ќе се намножи, но таа комуникација, тој интернет може да биде злопотребен да го прати човекот или човештвото. Денеска се прати, се се знае. Сателитите се такви горе што можете на поштенска марка од 1 сантим да ја видат доле на фудбалското игралиште кога е фрлена таа поштенска марка. Значи, се се наблюдува, се се знае и се се злопотребува. Но ние како христијани не сме за некои промени за подобрување на условите на живот. Туку, ние сме против скриената намера на новиот светски поредок. Те имат скриена намера, скриена агенда, што не ја кажуват во јавност. Тие кажуват општо, да биде мир, ете да се подобри стандардот на човекот, да има повеќе храна, да медицината се развива, да човечкиот живот се продолжи, така натаму. Сето тоа во ред. Меѓутоа, новиот светски поредок, ни подосно ќе видиме, има скриена агенда што тие не ја кажуваат во јавноста. А своите активности ги спроведуваат токму против, со таа агенда против човештвото. Првиот човек кој јавно, во јавноста, зборуваше за новиот светски поредок, беше Джордж Буш. Еве што тој кажа 1991 година во февруари. Величествена идеја, кога му била таа идеја предочена или представена пред Джордж Буш, тогашен председател на Америка, тој се воодушевил и рекол, па ова е супер, еве што кажува. Величествена идеја, нов светски поредок. Разни нации ќе се обединат за заеднички цели.
I sada slušajte što kažem na kraju. Samo Amerika ili sad imat mog da gi soberat. Znači Amerika će biti ta glavna uloga koja igra da gi objedina cite državi pod jedna kapa. Ki se bide Makedonija, Makedonija, Grce, Grce, ki se vika, Bugarija, Srbija, no, jedin ozgore ki gi drži koncite. George Bush to javno go kaže, to će bide Amerika. I svega, da ne ve čudi što svega vova vojna v Ukrajina i v Rusija, koji gi vodi, koji gi drži glavni te konci? Amerika. Interesno. No, da se zaprašujeme, ko je celta na novijot svjetski poredok? Zašto vo posljedno vreme se počesto i počesto slušame na televizije javno veke bez krijenje za novijot svjetski poredok? Ko je celta na novijot svjetski poredok? Почитувани, гледачи, драги браке и сестри христијани, целта на новиот светски поредок е многу јасна, а тоа е да воспостави една светска религија, понатаму, една светска влада, еден светски закон, една светска банка или една монета, глобализам и интернет, брза комуникација. Зарем ова не е се остварено веќе? Помалку или повеќе? На вистина, ние живееме во време кога новиот светски поред веќе ја остварува својата агенда. Значи, една светска влада, тоа уште се работи на тоа, една светска монета, глобализам, брза комуникација. Значи, идејата на новиот светски поредок е желбата да се наметне сила која ќе го контролира целиот свет. Таа сила ќе се обиде да го контролира светот во сите подрачја. Еве ќе наброем 4 подрачја каде што сака да допре новиот светски поредок. А тоа се прво економијата, второ религијата, трето правосудството и четврто политиката. Гледате, пред 2 години, кога почна она пандемија или тој вирус, COVID, како го нарекоа, брзо, за неколку седмици или недели или месеци, целиот свет беше опфатен, како воздухот што ја обвиткова нашата планета, и вирусот за час се прошири како во Австралија, во Индија, во Африка, во Европа. И сите исти закони, како некој да им трубаше во нивните уши, на водачите, на премиерите, на председателите, што да кажуват. Мислам дека се сеќавате на вестите како пресликано. Секаде во светот иста труба свиреа, иста музика. Зошто? Новиот светски поредок беше диригентот, а другите беа изведувачи. Значи, целта на новиот светски поредок да ја допре економијата. Знаеме колку фабрики беа затворени, знаеме колку луѓе беа отпуштени од работа. Поздрав до сите вас, вели Далиборе, благодарам на вашите поздрави. Така да гледаме во економијата, посебно сега, со војната во Украина. Јас имав прилика пред 2 години да ја посетам Украина и да бидам во тие градови, Лвов, во Киев и во други градови, каде што имав таму посета, на семинар бев 2 недели, навистина прекрасна држава, богата држава, голема држава. Во Буча бев, 14 дена таму спиев, таму имаме теолошки факултет и таму и бевме на обок. И ги знам тие улици кои ги гледавме на телевизија. Но тоа сега да оставиме војната, мене ми е економијата. Како тоа преку ног Украина и Русија стана светски велисили во искра на човештвото? Да. Колку проценти знаеме дека Украина извезува жито и Руси и така натаму. Меѓутоа, зарем Македонија и другите држави, Америка или Кина или Индија или во Европа не произведуваат жито? Но гледате како светскиот поредок удара во економијата. Од еднаш несташица на зејтин, на масло, брашно, шекер, сите тие прехранбени артикли кои се секојдневно за употреба, ги снема преку ноќе. Значи, новиот светски поредок сака да удре во економијата. Кога економијата ќе ослаби, човекот е веќе како заморче. Не може ништо сам да направи, ќе зависи од друг кој ќе му даде
ќе му подари за да преживее. Понатаму, новиот светски поредок удара во религијата. Една светска религија. Да, ти викај се како сакаш, ама еден ќе ти биде татко. Еден ќе управува. И тоа ќе се случи наскоро. Кога ќе се издаде, пред да се издаде неделниот закон, ќе се покуша да светските религија, оне водечките, оне главните да се обединат и да имат еден поглавар. Правосудството. Што да кажеме за правосудството? Корупција секаде. Не само во Македонија, но секаде во светот има корумпирани судии и политиката. Има, значи, нови светски поредок, свој улоге во секоја влада во државите во светот. И затоа, почитувани, не треба тоа да не изненади. Тоа е нивна агенда. Но ајде да видиме сега што Библијата зборува за новиот светски поредок. Дали Библијата зборува за тоа име нов светски поредок? Дали Исус некогаш го спомнал оно што се случува денес во светот? Можам да ви кажам дека Библијата никаде директно не го спомнува тој збор или тие зборови нов светски поредок. Но сепак таа зборува за неговата содржина. Библијата кажува дека владетелите ќе изнемоштат и дека земјата ќе биде преполна со насилство. Еве што кажа пророк Исаја во 24 глава, само неколку реченици ќе прочитам. Земјата ќе биде запустена, сосем ограбена, зашто Господ реши така. Земјата тажи, вене, светот гине, згаснува, небото пропаѓа со земјата. Земјата е онечистена под своите жители, зашто го престапија законот Господов. Значи, Библијата ни кажува дека луѓето ќе бидат уморни од сето она што се случува на оваа земја и едва ќе чекаат некоја сила озгора да дојде да им помогне, да им понуди помош. А тука ќе се најде новиот светски поредок како некое решение или како некој излез од ова во кое човештвото ќе се најде. Библијата, како што нагласивме на почетокот, кажува дека земјата ќе изнемошти и владарите. Но таа желба за контрола на човекот не е нова, почитувани. Знаете, уште сатаната покушал преку Адам и Ева да ги контролира во градината и успеал, а потоа кога ги добил Адам и Ева, тоа е добиван целата наша земја, целата наша планета. Некој сака да му ја одземе власта на Бога и да се ја присвои за себе. Во Евангелието пишува во Лука 4 глава од 5 до 8 и го одведе сатаната Исуса на високо и му го покажа. Во еден миг сите царства му ги покажа. И ѓаволот му рече, ќе ти дадам сета власт и сета нивна слава, зашто мене ми е предадена и јас ја давам кому што сакам. Затоа ако ми се поклониш, се ќе биде твое. Интересно, сатаната му ја ветува славата и му го ветува овој свет на оној кој го создал овој свет, а тоа е секако Исус Христос. Исус тоа не го прифател. Сатаната настојувал Исуса да го стави под своја контрола. Значи, тој да доминира. Тој сакал едноставно да доминира над него, но Исус не се подчинил и не се поклонил. Меѓутоа, оно што не успел да го постигне кај Исуса, почитувани гледачи, сатаната, значи не можел преку Исуса тоа да го постигне, тој сака сега преку светските водачи и влијателни луѓе да ја оствари својата агенда. Значи, ѓаволот има своја агенда и тој таа ќе ја спроведе преку светските владари. Тој дејствува притаено и мошне, предпазливо и луково, бидејќи е длабоко свесен, оти нема да биде прифатен како господар, ако работи отворено. Ѓаволот секојаш работел тајно. И тој денеска истото тоа го работи, се со цел да ги прелаже луѓето на своја страна. И сега, кодем историски, може ради времето нема се да навлеземе, например, кога Каин се побунил против брата си свој, тој всушност се побунил и против Бога. Знаеме дека од Каин се множат оние негативците, оние кои се негативни, кои се против Бога или оние кои сакат да се оправдат со своите дела. Каин, вели Библијата, отиде, ја позна својата жена, па таа зачне го роди Еноха. Тој созида град, гледате сега, созида град и градот го нарече според името на својот син Енох. Градејќи го овој град, Каин се обидел да го осуети Божиот план. Бог
имал друга намера, но Каин сакал да го попречи планот на Господа. А неговото штетно влијање се пренело и на неговите, на неговото потомство, а преку потомството и на целата планета. Каин деловал бунтовно против Бога, толку силно што Бог морал да интервенира. И знаеме што се случило. У еден миг Бог рекол ќе населите целата земја, да живеете на неа, а Каин и неговото потомство рекол: "Не, не, да не се разделиме, да не се расееме, ќе направиме град, ќе направиме кула, кула кај што тука, кај што тука ќе бидеме заедно." Но сатаната го преживел потопот. Знаеме, се случил потопот, сите загинале, но ние зборуваме само за 8 души дека се спасиле. Да, тоа од човечката раса, од човекот. Но уште некој го преживел потопот. Тоа бил сатаната и неговите демони. Гледате, и тие се префрлиле во новата генерација. И денеска сатаната е истиот. Уште повешт, полукав, има намери да скроз го уништи светот, но знаеме дека во тоа нема да успее, зашто Бог ќе го спречи. Понатаму, доаѓаме до втора генерација или трета генерација, од ку се роди и Нимрод, кој стана прв велемокник на земјата, тој беше добар ловец, и сега што се случува? Во почетокот тој царуваше над Вавилон, Ерех, Акад и Халне. И сега почнува таа група на луѓе кои се негативно настроени против Бога. Знаеме дека тамо Бог им ги меша јазиците, ги побркува, за да спречи таа човечка намера, да едноставно Бог вели: "Одете и живите по целата планета", а тие рекле: "Не, не, ние тука, тука ќе живеем." И затоа градењето на таа Вавилонска кула е прекосене на Бога. Не му верувале на Бога дека Бог рекол повеќе нема потоп. Но тие си рекле: "Не, не, Бог не ја зборува истината." Направиле толку висока кула над просечната вода која тогаш дошла. Библијата вели дека 14 лакти или 7 метри на највисокиот врв се појавила водата и се живо било удавено. Меѓутоа сега тие направиле Вавилонска кула и во горните катови имало црквички кај што правиле неморал. И затоа Бог тоа повеќе неморал да го трпи. И удара гром, ја уништува таа кула Вавилонска. Тоа е оправдање со дела, а не со вера. Интересно, понатаму ако следеме историјата, доаѓаме неле до Нимрод, што значи бунтовник, тој го соградил градот Вавилон. Зошто го кажувам тоа? Тоа се се почетоци на новиот светски поредок. Гледате од каде води корен, од каде влечи корен тој нов светски поредок. Но сега во последно време, пред Христовото доаѓање, тоа ќе биде посовремено, многу попривлечно, лукаво, приготвено, и луѓето кои не се информирани ќе влезат како стапица. Како глушецот што неприметно влегува стапицата, полакомен по сирењето кое е внатре, и тој влегува и стапицата се затвара. Така, на жалост, многу христијани, условно кажано, кои не ја познават Библијата, кои не се молат, кои не ја читат, ќе бидат навлечени и брзо ќе влезат во таа клопка и ќе бидат фатени. Во склоп на новиот светски поредок, почитувани гледачи, браќа и сестри, ќе се појават и така наречени месии, пророци, исцелители кои ќе прават чуда. Затоа што реков, новиот светски поредок не само економијата ќе погоди, и во религијата ќе навлезе. Значи ќе се појават месии. Исус вели во Матеј 24 глава: "Тогаш ако ви кажат ете Христос е тука или таму, не верувајте, зашто ќе се појават лажни христоси и лажни месии." Не верувајте, зашто тие ќе дојдат со цел да ве прелажат и вас, односно избраните. Значи, со помош на знаци и чуда, лажите пророци или месии ќе се обидат да ги прелажат народите кои не се учврстени во правата вистина. Исус вели: "Пазете се од лажите пророци кои ви доаѓаат во овча облека, а внатре се грабливи волци. Ки ги препознаете по нивните плодови, се берели грози од трнје или смокви од чичка." Затоа, браќи и сестри христијани, треба да познаваме Библијата. Треба да го познаваме писмото. Сите вие кои сакате, кои ме следите од Македонија, ако имате потреба од Библија, од сето писмо, бесплатно, на македонски јазик, слободно напишете ми или на Вели, на некој од групата, а ние ќе ви доставиме на ваша домашна адреса. Така да бидете слободни, за вас
Имам и детски библии и за ваши родини приятели. Сега е време да си набавите Свето писмо. Може го имате писмото и на мобилните, но друго да имате в опишена форма, кај што може да си подвлечете, кај што може да си запишете и така да може постојано Библијата да биде светилка во вашиот дом, како што вели псалмиста Давид во 119. псалом, во 105. стих. Библијата е светилка на моите нозе. Нека биде светилка и на вашите нозе во вашиот духовен живот, почитувани пријатели. И сега, одиме еден чекор понатаму. Веќе рековме дека новиот светски поредок е движење кој има за цел да го направи овој свет место за подобро живење. Интересно и некои религии христијански дури проповедува дека на оваа земја ќе има 1000 години на мир, што воопшто не држи и нема основа библиска. Да, Библијата зборува за 1000 годишно царство, меѓутоа горе на небото. Не е возможно нова земја да има место, село, град или територија кај што може да живееме 1000 години во мир. Невозможно е. Каде што луѓе има грешни, алчни, себични, невозможно е нова земја да има место и прилика за 1000 години на мир. Тоа само може да се направи горе на небото. И Библијата тоа го зборува. Но, новиот светски поредок ќе понуди подобро живење. И сега да го постигне тоа, водачите нова движење планираат да воспостават една светска религија. Една светска влада, рековме, една светска валута и еден светски закон. При ова настојување водачите ќе се обидат да превземат контрола над светот и луѓето. Еве, гледате што се случи во овие две години со пандемијата. Ако не може милом, ќе биде со силом. Закон не затворија како глувци, како овци во трла. Не смееме да излеземе надвор. Како тоа сега преку ноќ настана војната во Украина и исчезна короната? Бројката нагло падна доле. Зошто? Затоа што тие лидери, европски и светски, немат време сега да се занимаваат со тие работи, сите нивни планови се насочија кон Украина и кон Русија. Почитувани пријатели, браќа и сестри, мора да ги отвориме нашите духовни очи. Денес има многу луѓе со физички отворени очи, но духовните им се затворени. Затоа да се молиме на Бога да го препознаеме времето во кое ние денес живееме. При ова настојување, значи водачите ќе се обидат да ја преземат контролата над луѓето и светот. Спомнавме дека тие се подготвени да употребат и сила, еве како што беше таа сила употребена, верам, се уште ни се тие слики свежи во Австралија, во Франција и во други европски држави, кај што излезе полиција, излезе војска, малтене се појавија шугави луѓе или некои марсовци и ја нападна Европа. Значи, правија ред со коњи, со тенкови, со водени топови, зарем тоа е демократија. Но не треба тоа да ни изненади, зашто ние живееме кога новиот светски поредок си ја остварува својата агенда. Значи, ќе употребува сатаната преку луѓе сила и многу лажни чуда, се со цел да ги прелажи луѓето, ако е можно, како што вели Исус, и избраните. И сега, Библијата зборува за новиот светски поредок, но што кажува Библијата? Таа кажува дека ќе дојде тој поредок на мир и среќа ќе се оствари дури кога Исус ќе дојде повторпат. Значи, Исус е за нов светски поредок. Меѓутоа под нови услови, други стандарди. Исус има друга агенда за тој нов светски поредок кој го предвидел. Ако го читате Новиот Завет, почитувани пријатели, читајте ги Евангелијата, Откровението, последната книга во Библијата, и ќе видиме дека Исус ни приготува еден нов светски поредок, но по други услови, не со водени топови, не со тенкови или со камшикување, не со казни од 4000 евра ако не се вакцинираш или некои други присилни закони, туку Исус зборува за еден нов свет. Джон Ленон, пејач на групата Битласи, вие постарите сигурно се сеќавате, кој бил убиен на 8 декември 1980 година во Нью Йорк, неколку месеци пред својата смрт ја пел следнава песна под наслов «Замисли». Во таа песна тој замислува свет каде што луѓето ќе бидат сите едно и сите среќни. Убаво тој замислува. И јас
сонувам еден таков свет, што Исус го кажува и врз основа на Исусовите изјави, сонувам за еден таков свет. Еве ја песната, ќе ја прочитам. Замисли дека нема небо. Лесно е ако се обидеш. Нема пекол под нас, а зад нас, а над нас само небо. Замисли ги сите луѓе како живеат за денес. Замисли свет без собственост. Се прашувам дали можеш. Нема потреба за одграбеш, ниту има глад. Заедница на сите луѓе. Во единствен свет. Може би ќе кажеш дека сонувам, но јас не сум сам. Се надевам дека еден ден ќе ни се придружиш и цел свет ќе биде како еден. Вистина, убава замисла, убав сон имал Джон Ленон. Водачите на новиот светски поредок даваат почитувани лажна надеж во подобро утре, бидејќи начинот на кој владеат тие го туркат светот во поголеми проблеми и во поголем амбис. Тие велат, не грижете се, се е под контрола. Но Библијата вели кога ќе кажат мир и безбедност, што вели Библијата? Тогаш ќе дојде погибел. Вели, тогаш ненадејно ќе падне погибел врз нив, како породилни маки врз бремена жена. Джон Ленон, почитувани пријатели, имал добри намери, имал добри соништа, но тој не знал дека и Библијата зборува за новиот светски поредок, но на еден сосема поинаков начин. Новиот светски поредок ќе отпочне кога Исус ќе дојде повтор пат. Човекот не може да ни даде она што го нема. Значи, новиот светски поредок од библиска перспектива ќе започне кога Исус ќе дојде на нова земја. Исус рекол, односно Павле пишува, очекувајќи ја блажната надеж и славното јавување на нашиот семокен Бог и Спасител Исус Христос. Како што кислородот ни е потребен постојано, секојдневно, на нашите бели дробови, на нашата напната душа ни е необходна надежта, почитувани пријатели. Нема подобро утре без Исуса Христа. И затоа, еве, да ги споделам и ове текстови, што верам вие ги знаете, ја само ќе ве подсетам, од Откровение 21 глава. Јован гледа ново небо. Јован гледа нова земја. И тој вели, првото небо и првата земја ги нема повеќе, поминаа. Тогаш јас, Јован, го видов светиот град. Ова е новиот светски поредок, што ќе го воспостави Исус, Бог. Јован гледа нов град Јерусалим, како слегол од небото, стокмен како невеста украсена за својот маж. И тој ќе живее, Бог ќе живее со нив, и тие ќе бидат негов народ. И самиот Бог ќе биде со нив. И Бог вели ќе избрише секоја солза од очите нивни. И смрт повеќе нема да има. Ниту тага, ниту плач, зашто првото помина. И оној што седи на преслот рече, ете, правам се ново. Ова е вистинскиот нов поредок. Ова е поредок од кој Исус ќе го воспостави за сета вечност. Кај што сите ќе бидеме равноправни. Кај што сите ќе имаме исти права, иста радост, исти благослови. На новата земја нема да се спомнуваат проблемите и маките со кои денеска се среќаваме. Проблемите, судовите, неправдите, војните, болестите, сето тоа ќе биде минато. И Павле вели, односно Петер, а ние според неговото ветување очекуваме нови небеса и нова земја каде што владе правдата. Тоа мене многу ме храбри. Овде вели кај што владе правда. Нова земја нема правда. Има корупција, има мито, има подплатување, појакиот го ограбува сиромашниот, сиромашниот работи за богатиот. Денеска е так. Капитализмот е немилосрден, но наскоро, почитувани, ќе се оствари сонот на Джон Ленон. Но не мир на ова земја, туку мир на новата земја. Таму ќе имаме еднаквост и една среќа ќе владе кај сите човечки срца. Дури тогаш идејата за нов светски поредок во целост ќе биде остварена. Нема подобар живот, почитувани, без Исуса Христа. И вие кои може би размислувате за вашата иднина, може би се наоѓате на раскрсница животна, одлучите се да го следите Исуса Христа. Тој ќе воспостави нов светски поредок, кај што ќе биде правда, кај што ќе нема неправда. И еве при крајот на ово размислување сакам да завршам со еден вистински пример, да се охрабриме дека ние сме овде сите гости, почитувани гледачи, браќа и сестри.
За време на својот председателски мандат, Франклин Рузвелт отишол на лов на сафари во Африка. Тоа е вообичаено. Председателите одат во Африка, им се овозможува да лова дивеч и така натаму. Бил на лов во сафари во Африка. По известно време, поминато на лов, во лов, се вратил дома со брод. Во Соединетите држави на председателот му бил приреден величествен пречек. Значи, биле повикани луѓе тука на брегот, кај што бродот бил паркиран. Дошли стотици и илјадици луѓе да го пречекат нивниот председател. Имало многу луѓе. Почесна гарда, музичари, па се до многобројни љубители и посматрачи. Но во истиот брод патувал еден мисионер со неговата сопруга, кој повеќе години, скоро целиот живот го поминал на работа во Африка. Бил мисионер, проповедал за Бога, за Христа. Како работник, тој ја изгубил, жена му починала во Африка. Се разболела од тешка болест и умрела. Сега се враќал дома сам. Кога бродот упловил во пристаништето, кога пристигнал, Рузвелт бил пречекан со музика, со песни, со секакви приредби. Илјадници луѓе дошле, му аплодирале со почести, а на мисионерот, кој со така излегол од бродот, никој не го приметил. Тој си заминал тивко и отишол во една скромна куќа да преноќева, и таму кога влегол натре, имал само една соба, односно еден кревет, толку пари да плати, да преспие, гостил куферот, клекнал поред креветот и пошал да плаче. Толку бил обескрабрен и разочаран. Тој отишол во својата скромна куќа и со солзи во очите, еве како се молил на Бога. Боже, моите најдобри години ги жртвував работејки за Тебе во Африка. Останав без жена. Мене никој не ме пречека. Немам никого. И така клечел, размислувал, а солзи му течеле низ очите. Во таа полутемна соба, додека се молел и клечел и плачел, одеднаш почувствувал допирна рака на своето рамо. И го слушнал шепотот, односно гласот: «Драги мој пријателе, ти се уште не си стигнал дома. Издржи уште малку». Всушност, тоа бил Божи глас. Самиот Бог му проговорил да го охрабри натажениот ученик, односно мисионер, кој цел живот поминал во Африка, но Бог му рекол: «Патниче, овој дом не е твој дом, ти си овде гостин. Ти се уште не си стасан до твојот вечен дом». Почитувани пријатели, браке и сестри христијани, наскоро Исус ќе дојде. И ние сите ќе бидеме земени во еден нов дом во нашата вечна куќа. Еве што кажал Исус во Јован 14:1: «Ако ќе отидам и ви приготва место, па ќе дојдам, ќе ве земам и вас кај себе, за да бидете и вие каде што сум јас». Навистина, почитувани пријатели, браке и сестри, потребно да издржиме уште малку до неговото доаѓање. Тој нема да не заборави, како Бог што не го заборавил овој стар мисионер, кој бил тажен, оправдано, човечки. Цел живот вложуваш нешто, а на крајот никој не ти аплодира. Но Бог не заборава. Бог е постојано и до крај со нас. Тој нема да не заборави. Тој ни приготува нешто прекрасно, нешто што Павле вели: «Око не виде, уво не слушне, такво нешто и во срце човечко не дошло». Бог ќе ни приготви такво нешто што засега никој од нас не може нито да го сонува. Фала на Бога што ни ја открива таа агенда на новиот светски поредок, но ние го читаме, ја читаме агендата нови земен светски поредок, но ние ја знаеме агендата и на Божиот нови светски поредок, и тоа не охрабрува да издржиме на патот по кој сме тргнале. И кога ние одиме по тој пат, почитувани пријатели, драги гледачи, не сме сами. Тој е како еден тренер кој ги храбри, ги бодри своите спортисти кои трчаат во патеката, и тој трче со нив и вели: «Издржете, уште малку до целта сме». Ние сме во маратонската трка.
Нашата трка христијанска не е на кратки патеки. Та е маратонска. Треба да ги мобилизираме сите духовни сили, а Бог ни даде сила да издржиме до крај.